Вика, сопруг, дојди. И сопругот, секако дека беше љубопитен и сакаше да дојде. Дојди, дојди, вика. И сопругот доаѓа пред мониторот и вика, гледаш нешто? Мислам, ние гледавме, нели, нормално, абдомен, се тоа, меѓутоа не разбираме сѐ уште што и како се случува. Види, вика, има два плода. И сопругот во првиот шок. Извине, три плода, вика. И сопругот и јас веќе, не знам, во несвест, народски кажано. После една секунда време, што за нас беше вечност, вика, извинете, има четири, односно пет сакуси, од кои што едниот, за жал, вика, е изумрен, меѓутоа има четири витални сакуси кои што функционираат. Тоа беше за нас премногу шок. Тоа би значело четири бебиња. Тоа значеше четири бебиња. И така поминаа две или три недели, додека, нели, седма, осма недела веќе увидиме за срцева реакција. И кога отидовме на прегледот кај докторот, докторот вика, честитам, сите четири сакуси веќе се формирани, се независни, со одвоени, како што медицината наложува дека треба да бидат. И сите си имаат посебен начин на исхранување од мајката и сите четири, вика, имаат срцева реакција. Тука ни извади снимка, слика од сите четири срцеви реакции, која што беше долга можеби 1,5 метар. Имам слика, спомен од тој момент и викав, дали е ова возможно? Како излеговме и што се случуваше понатака, стварно не памтам. Меѓутоа, сакавме да добиеме стручно мислење од докторот, за да ни каже што не очекува и дали моето тело може ова да го износи, затоа што радоста е една, меѓутоа реалноста е сосема друга.